Мука ми е. Тешко ми е, нема за кој да оставам, иначе ја ќе земам пшеница, ќе се отровам. И бе, како ќе се отровиш? Како ќе се отровиш? А немам на кој да оставам. Нема кој да ја чува. Значи, а државата не ќе ништо да помогне. Не ли е грамота, не ли е срамота, не ли е жално да направат пат? Заврне дожд, се го однесе. Овај човек дека може да иде горе да ми прае. 4 години више не може. Ќе падне, ќе ми се утепа, ќе умре. Ќе се скапа. Сама доле, сама си го прави патот, купи една вреќичка цименто, кога врне снег, јас никаде не одам. Пуно благодарна на татко ми, што татко ми ни еден ден, 45 години, ја ни еден ден не сам преседела дома како инвалид да се чувствувам. Ќе ме земе, ќе ме изнесе, ќе ме прошета, ќе ме врне. Значи, јас не сум се чувствувала како инвалид. Јас не сум знаела дека има други инвалиди. Јас сум мислела дека на овај свет сум само ја инвалид. Се до 2001 година, додека не ојде на одмор у Охрид, и тогај ми кажаа дека, не, тогај сам видела дека има стварно инвалиди, многу у количка како мене. И прв пат ми донесе таа количка на мотор. И Бети е веќе 57 години инвалидна. Јас сум веќе 4 години инвалид. Мојата баба Луиза Глигорова е инвалидна. Само спие, не може да стане, ово шише да го подигне. Тежина имаме тешка. Куќата ни е, ако сте видели горе, крово ќе падне. Еден снег да заврне, ќе падне. Многу ни е тешко патот. Пат немаме никаков прилозен. Викаме такси, никој неќе да дојде. Болен сум, не можам да идам на лекар. Плакам, пискам да идам на лекар, не можам. Ја имам 13 врсти болести. Бабата има 12 врсти болести. Или да ми направат пато, или да ми дадат стан. Значи, јас лесно да се движам. Јас сам фактички... Е, од две едно. Не тражам две, тражам едно. Ако ни направат патот, благодараме. Ако не ни направат патот, нека ни дадат стан.